По повеќе од 40 години бетонирана кракото до улица Лески во Штипската населба Баби, кој на овдешните жители им создаваше проблеми. Јавното предпријатие Стипион за една недела ги заврши градежните активности и го бетонираше кракот во должина од 40 метри, за што од буџетот на општина Штип беа издвоени 2500 евра. На овој начин ќе се овозможи урбанизирање на помали делови на селбите кои со години беа заборавени. Ова, така да речем, уличка која што 40-тина години остана небетонирана, неасфалтирана и луѓето по кал требаше да газат да стасат до нивните домови. Инаку, должината на самата улица е некаде околу 40-тина метри и се надевам дека на задоволство од граѓаните ние успешно ја завршивме оваа работа. Жителите задоволни што се реализира нивното долгогодишно барање и повеќе нема да газат кал. Задоволни сме, јас сум веќе 32 години тука, улицата е порано, не е направена, можда и 40 години и повеќе, па беше тешко. Кал го врне, ни кола оде, ни луѓето може да поминат, и прашина, така како седнеме, сега е добро, убаво, чисто, и така, задоволни сме, немаме зборови. Јавното предпријатие заедно со локалната самоуправа ќе продолжи и понатаму да ги реализираат барањата на граѓаните со цел истите да добијат подобри услови за живот. Тука и не застануваме, значи продолжуваме и понатаму да работиме на вакви улички или да кажам места кои што граѓаните користат за побрзо да стасат до својата дестинација. Пред известно време беше завршена и исто така спој меѓу улицата Мара Минанева и Кирил Печиновик, некаде во должина околу 30 метри. Освен асфалтирање и бетонирање на дел од непристапните улици, јавното предпријатие Стипион од неодамна го превзеде и одржувањето на јавното осветлување во Штип.